Во понеделник во Здрава Македонија ќе слушнеме што велат нашите сограѓани за една многу интересна тема – неврство. Дали би простиле неврство е прашањето на кое одговараа оние што ги анкетиравме. Зависи од ситуацијата, може би ја би направила неврство, па ќе биде една заедна координација и сето тоа двајцата. Мило за драго? Па мило за драго двајцата и тогаш ќе си имаме 50-50. По првите вести, ги отвораме телефонските линии за да ги слушнеме вашите коментари за најавата дека во интерес на пациентите ќе се обединуваат јавното и приватното здравство со цел зајакнување на здравствениот систем. Во минутите посветени на совети, ќе ви откриеме зошто на 20 степени напролет сме облечени во куси ракави, а на есен носиме јакни. Од овошијата карактеристични за овој период, ќе зборуваме за калинката. Нека ви започне денот со Канал 5 и Здраво Македонија.